Време за бекстејдж навивање. И додека ракометарите на Загреб и оние нашите на Вардар се одмараат на полувреме, ние ве забавуваме, но повторно со ракометни содржини, скратено издание на бекстејдж, а во него... На полувреме со Загреб, во прво лице и на македонски со Раул Гонзалес, кормиларот кој го води Вардар кон победи. Охридска поддршка за црвено-црните од Бетмен Велит. Причини зошто треба да навиваме за Вардар. Не пропуштајте! Раул Гонзалес е кормиларот кој што се досега Вардар го води само кон победи. Што се крие за ликот на овој шпанец со неверојатен македонски акцент, дознава Емилија. Ни малку не е чудно што тренерот на РК Вардар, Раул Гонзалес, за кусо време стана миленик на ракометната публика. Кога ќе седнете со него очи во очи, на прва се поставува, како да се знаете 100 години. Што му недостасува на шпанецот кај нас? Ништо, што повеќе или помалку се сиве како во Испанија, има се. И на почеток беше тешко што... немаше пријатели, ама сега јас сум тука како во Испанија, јас имам пријатели тука. Најважно за мене е дека ние сме многу добро, со што фамилија е многу задоволни тука и ние усивавме многу од Македонија. Кој беше првиот македонски збор што го научи? Здраво и како си, како си. И кога јас бе тука прво пат, секогаш ме кажат дека тука се е одлично или катастрофа. А најтешкиот? Сите. Сите. Са чудовачки. Са чудовачки? Не, многу диви го. Не знам. На колку јазици се зборува во РК Вардар? Кога тренираме зборуваме шпански, македонски, англиски, малку раски. Учењето македонски не му оди баш лесно. Не дека не му одат јазици, туку времето не му оди во прилог. За мене тешко, тешко, тешко што јас си ке разлизнам. Јас учам, ама јас сакам да подобрам, ама ми треба време. Ми треба време што нема многу време, што не имаме многу патување. И јас имам професорка, се вика Санја, ми треба помош и немам време. Дури сме кај категорија, одлично. Ако ти сакаш да си веш како тренер од Ракомел, тука е одлично, што има се. Имаш најдобар сала, најдобар комплекс, од спорт комплекс, имаш многу добри играчи, и имаш многу добар пријател, пресидател, тогаш имаш се. Ако ти сакаш да бидеш тренер, тука е одлично. Одлично е да се има ваков соговорник, би рекле ние. Одлично е да се има ваков тренер, би додале Вардарци. Јас сум Раул Гонзалес, тренер на Вардар. Ви гледате Big Stage на Перва. Катастрофа. Продолжуваме во ритамот на црвено-црните. Од трибините побаравме страстен навивач на Вардар. Го најдовме. Охриѓаници, ама ги има сите одговори зошто да навивате за Вардар. Бетмен Велит во друштво на Габи. Да се биде на трибините и да се навива за својот омилен клуб не е само обична љубов на еден фан. И не е само обично шутирање на топката, туку љубов, пасија, начин на живење. Бетмен Велит не е страстен навивач, но сепак знае како да навива за Вардар. Иако навивачките песни на комитите, не му се јака страна. Глупаво е да кажам дека сум страстен навивач, што е навреда за сите оние момци кои што буквално гинат за клубот и во илјадници доаѓаат на секој натпревар на Вардар. Меѓутоа да, сум фан на Вардар и со задоволство го бодрам секојаш кога имам прилика. Интересно е што е охриѓанец, а навива за овој клуб. Но еве едно историско објаснување. Сите од моја генерација, веќе во периодот кога Југославија доаѓа при крај, односно се насетува Македонија, и природно е некако на место за Партизан или за Звезда, да на место еден од големите два, да си го одбереш Вардар како еден од најпознатите, најголемите брендови кои што оваа држава на спортски план воопшто и ги имала. Не е редовен на трибините, но знае кога треба да се појави на истите. Да, имам сезонска карта, меѓутоа некогаш ако мислам дека можам да ги избаксузирам
дечките во црвено-црно и не одам на надпревар, ама тоа е веќе добивам визии навивачки на ден на надпревар. Се шалам, одам на посебно на ракомет, значи некој пат и фудбал гледам, меѓутоа на ракомет со најголемо задоволство затоа што имам и добри другари меѓу ракометарите. Како беше на столе Стојлов, му се викам, ќе ме прашуваат зошто навивам за Вардар, викам, ќе кажам на секое прашање одговор заради столе. Машкиот или женскиот ракометен тим? Повеќе за жал ги следам на преварите на мажите. Па бидејќи жените знаат да демонстрираат игра која што вреди да се погледне. Три бонус причини зошто навива за Вардар. Ми се свиѓа црно-црвената комбинација. Дај добрата игра на жените на РК Вардар. И Столе Стојлов. Додека се одбројуваат минутите од полувремето, Бетмен со прогноза за Лигата на шампионите. Прво, по глобално мислам дека и мажите и дамите ќе играат Final Four оваа година. Малку поголеми шанси за конечен триумф им давам на девојките. Стварно верувам во повторување на успехот на Кометал Ѓорче Петров и пак Македонија да има европски првак во женски ракомет. Меѓутоа, добро им трне и на дечките, да не ги заречам. Очекувам и од нив борба за титула до сам крај. Се надеваме, овој пат Боби не избаксузира. Причините зошто навива за Вардар, мотив за црвено-црните, да доминираат на теренот и резултатот. За толку имавме време, свириме крај на бекстејдж и почеток на второ полувреме. Загреб-Вардар, напред наши!